Добар ден на сите и добре дојдовте во уште една среда и издание на рубриката Прашања и одговори. Моето име е Јосиф Дамјанов. За секој од вас кој што можеби се уште не знае како тоа да го направи или можеби по прв пат се среќава со мене, може да ги користи хаштагот AskJosif на социјалните мрежи. Можете да ги користите моите приватни профили на Instagram и на Facebook или Snapchat како Коуч Јосиф ќе ме најдете, а истото може да го направите и на телефонските броеви на телевизија Телма. Доаѓа од две личности, Симона Поповска, која што ми го постави на Facebook, и _, Милена, која што па ми искомуницира на Instagram, се релативно слични и затоа ги ставив заедно. А прашањето гласи: знам дека од чаеви не се слабее, но прочитав за еден чај кој што се прави со цимет, ловоров лист и зелен чај и се пие пред секое јадење, па сакам да ве прашам што мислите, дали може да има ефекти. Додека Милена ме праша за сличен некој чај мешавина ленено масло со вода и цимет. И девојки, работата е што многу од луѓето, ова не го зборувам прв пат, али многу од луѓето бараат потврда за нешто што по автоматизам знаат дека нема да функционира. Што во превод тоа значи? Самите знаете дека ова нема да ви даде ефект, затоа што вие не сте се поправиле од причината што не сте ги пиеле овие чаеви, туку од причина што сте имале лоши навики, лоша исхрана, неорганизација, премногу калории, премногу неквалитетни калории и немање на доволно нутритивна вредност, и затоа можеби имате проблем со килажата. Ме прашувате мене дали ќе има ефект, затоа што барате сламка за да ја вратите својата самодоверба и да ви каже некој некакво магично стапче дека ќе може да си помогнете. Не постои тоа и немојте никогаш да се оптоварувате и да барате начини, магии, рецепти кои што ќе ве доведат до резултат. Она што јас константно го зборувам, ако ме следите подолго време, го знаете, ако не, продолжете да ме следите и ќе бидете свесни дека доброто здравје, добрата енергија, добриот изглед доаѓа со континуитет на добри навики. Филозофијата која што јас ја промовирам и ја зборуваме 80% исхрана, 20% физичка активност, но тоа во превод значи да имате појадок, редовни оброци, доволно вода, физичка активност, макар и пешачење да биде, не мора да е нешто посебно, но немојте да подлегнувате никогаш по овие стратегии, затоа што константно ќе ве разочаруваат, константно ќе биде стави килограми, симни врати и тоа ќе ве умори, ќе ви ја наруши вашата самодоверба.